По три месеци патување низ цела Македонија, караванот на слободата во организација на Цивил Центар за Слобода денеска стигнува и во Скопје. Скопјани ќе може да го проследат финалниот ваков настан, кој што ги обединува во изминатите три месеци културата и граѓанскиот активизам. Во моментот до мене е Џабир Дерала, представникот Цивил Центар за Слобода. Добра вечер, Џабир. Еве стигнавме и до финалниот караван на слободата, што е оно што публиката може да го очекува вечерва. Добро вечер. Расте возбудата уште за време на тонските проби, како што можете да забележите, овде атмосферата на вистина е супер позитивна, супер слободна и ова е вечер на вистина, би рекол, долга ноќ во која музиката, поезијата, сликарството ќе се обединат уште еднаш да испратат една силна, голема, моќна порака за слободата, за почитување на човековите права и слободи. Впрочем, секој човек што ќе стапне на сквер Јадран вечерва ќе биде дел од овој навистина голем спектакл кој со кој ќе може да се учествува и со своји цртежи, со своји пораки и се разбира со целото позитивно расположение. Ќе ги видиме Бени и Нонстоп кои само што ги слушнавме пред малку завршуваат со тонската проба. Ќе ги видиме Мугер Фугер, Кристина Арнаудова, Тони Зен, Шутка Рома Рап и Лилит Јамон Мра. Ќе ги слушнеме стиховите на Елена Пренџова уште еднаш овој пат на големата сцена во Скопје. Ќе го видиме Дарко Лешовски во еден поинаков формат подготвен, нека биде изненадување, кое ќе го видиме за пар часови. Ќе видиме уште неколку млади поетеси, Рина Јанкуловска, Диана Тахири и други, меѓу сликарите Осен Мирослав Стојанович Шуки, кој нели го придружува караванот цело време. Ќе се појави Касиопеја Наумовска, една навистина интересна сликарка, Лидија Пајович, Тома Димовски го очекуваме секој момент и други сликарки и сликари. Меѓутоа, сигурен сум дека повторно и на овој плоштад ќе се појават децата кои со своите потези ќе направат уште една интервенција во целиот проект и на тој начин ќе испратат порака за слободата. Па се надевам дека сите заедно ќе уживаме. Во рамките на караваните на слободата широм цела Македонија организиравте и дебати. Секоја дебата беше под наслов Македонија со или без слобода. Нешто повеќе околу заклучоците на експертите, на граѓанските активисти, колку е Македонија слободна? Впрочем, слушнавме навистина големо богатство од ставови, мислења, искуства од сите оние кои учествува. Тоа беа дебати во кои учествува над 20 експерти, граѓански активистки и активисти, представници на различни институции, се разбира уметници. Навистина голем број уметници учествува во тие дебати. Еден заклучок се наметнува на секаде, а тоа е дека уметниците и интелектуалците имаат сериозна одговорност во ова општество, и дека, како и во секое друго, и дека тие се одговорни пред општеството, пред јавноста да ги изнесат своите ставови и своите мисли секогаш. Особено тогаш кога човековите права и слободи се загрозени. Тоа што се разбира, се однесуваше и на различни дебати, бидејќи се одржуваа во различни градови, исто така се опфати локален контекст, се зборуваше за локални проблеми, меѓутоа се зборуваше и за локални напредоци. Општо е чувството што го добиваме од нашите посети во над 40 општини наспроти 27-те предвидени, во над 40 градови и села низ Македонија, општо впечатокот дека луѓето добро знаат што е слобода. Тоа што ние како организација се обидовме да го направиме и во партнерство со другите локални невладени организации, е да ги охрабриме граѓанките и граѓаните да ги побараат своите човекови права и слободи, и сметам дека е дојдено време кога тие тоа знаат како да го направат и ќе го направат тоа секако. Така, меѓутоа, активностите на Цивил Центар за Слобода не застануваат овде, веќе следната недела може да очекуваме нешто ново од слободниот тим. За какви активности станува збор?
Точно така, ние со ова големо финале всушност не завршуваме цивил, постои и ќе постои и во рамките на караванот на слободата предвидуваме уште активности. Предвидуваме и еден убав настан во кој ќе учествуваат сликарките и сликарите и други учесници заедно со Центарот за современи уметности, но предвидуваме уште најмалку 4 дебати кои ќе се однесуваат на различни аспекти. Овој пат го менуваме малку формат соодветно и на приликите и на условите со кои се соочуваме, ќе влезат и доста политичари во оваа фаза. Меѓутоа се разбира, интелектуалците и уметниците ќе го имаат навистина главниот збор, бидејќи ова е караван на слободата на уметниците и интелектуалците пред се. Џабер, јас ти благодарам за одвоеното време. Ќе те оставам да се доподготвите за настанов кој што треба да започне веќе по 19 часот според најавите. Јас ви благодарам и му честитам на Канал 77 како и секогаш. Канал 77 е навистина професионална медиумска куќа која знае како да ги покрива и што да представи пред јавноста во Македонија. Би сакал да имате уште поголеми успеси и да пораснете уште повеќе. Ти благодарам и јас тебе за убавите зборови. Слушатели на Канал 77 и гледачи, затоа што интервјуата може да ги следите и на Facebook радио мрежа Канал 77. Ова нека биде само една најава за вечерашниот караван на слободата, кој што, пак ќе кажам, се очекува во секој момент да почне на сквер Јадран во Скопје. Нашата екипа останува и понатаму овде и само едно подсетување дека за Канал 77 се јави Вања Мицевска.